Ова е вториот дел од неделната зебра, во која го отворивме прашањето дали економскиот момент или менталитетот, односно традицијата, се главните причини за се поголемиот број на млади луѓе кои остануваат да живеат со своите родители. На мојата страна денеска, на страната на одбраната на менталитетот и традицијата, е Инес Ефремова, уметничка, копирајтерка и меѓу другото Твитер и Фейсбук активист. Добро дојде во Зебра. Добро е, најдоб. Дона Костуранова, председателка на Младинскиот образовен форум, активистка, граѓанска активистка, активна и на социјалните медиуми, е нашата денешна гостинка. Дона и јас веруваме дека економските причини се она што ги спречува младите луѓе да се одселат од родителскиот дом, но пред да ти поставам прашање на таа тема, јас би сакала да прочитам неколку твитови кои што исто така беа на нашата страна. Ви благодарам на сите кои што бевте можне активни на оваа тема, се препознавте и го кажавте својот став. Една од нив е оптимистка, Ана, која вели Игор не е исклучок, туку е тотално еден од мнозинството што се пресметале и сватиле дека не можат да живеат самостално. Потоа Стефан Тот вели одвојување од родителите и живењето самостојно е најголема инвестиција што треба да ја направите, секако зависно од можностите. Црна Гуја вика, се согласувам дека има и такви кои не сакаат да си ја нарушат удобноста, ама мислам дека се мал процент. Тој додава, јас не знам човек кој кога би имал солидни и редовни примања би останал да живее со родители. Дарко Булдиовски, Дарко 156 вели во помалите градови е уште потешко да одвоиш за самостојно живење. Мун Даунер вели што ли беше тоа самостоен живот, што ли беше тоа во Македонија. Јане Стефанов, јас сум од Скопје, роден сум и живеам во Скопје. Првиот момент кога можев сам да се издржувам си одидов од домот на родителите. Очигледно клучниот збор кај Јане е издржувам, со што подкрепува нашата теза дека економските причини се она кои што ги спречува во најголема мера младите луѓе да започнат еден самостоен живот. Младинскиот образовен форум е организација која што веќе 13 години се занимава со прашањата што ги тангираат младите, пред се нивниот животен стандард. Ме интересира, имате ли некакви показатели кои што зборуваат каков е тој стандард и дали тој им овозможува самостојно да живеат? Да, фала на прашањето. Мислам, Младински образовен форум работи со средношколци, работи со студенти, работи со млади луѓе, работиме во повеќе градови во земјата, односно во 12 градови. Правиме истражувања со кои се обидуваме да откриеме која е потребата на младите во општеството, кои се нивните приоритети. Немаме експлицитно работено нешто што го мери студентскиот стандард, но мислам дека има податоци на кои може да се повикаме кога ќе зборуваме за нашата тема, а тоа зашто економијата е кочница кон самостојувањето и тоа верувам поголема отколку што е менталитетот. И тие истражувања покажуваат дека младите се во една незавидна положба, дека постои културна, финансиска и социјална зависност, односно дека не постои независност на овие сфери кај младите луѓе во Македонија, дека не само истражувања на МОВ, туку истражувањата на реактора покажуваат дека постои огромен процент на невработеност, а дури и таму каде што младите се вработени, тие немаат некаква гаранција за нивната сигурност па да може да си го планираат животот, затоа што едноставно немаат договор или имаат усен договор. Ние имаме средношколци, студенти кои што нема добиваат можност да се докажат баш толку многу во образовните процеси и немаат толку многу отворени врати кога ќе заврши образованието. Потешко е да се најде работа ако тебе ти недостасуваат вештини. Значи, за стандардите експлицитно немаме истражувања колку му е потребно на еден студент да преживее во Скопје или во друг град, или кои се потребите на еден средношколец во однос на културниот и друштвениот живот, но по однос на која нивната позиција во општеството и можности да станат они независни, да понатака не имаме земја каде што младите ги напуштаат семејствата како дом за каде што живеат, а живеат независно, има голем број на пречки и тоа дефинитивно можеме да го подкрепиме како тим со докази, мислам. Инес, во еден од твоите статуси кои што на кои што коментираше оваа тема, кои што разгоре една голема дискусија кај тебе на Facebook, велиш фактот дека повеќе луѓе во Македонија над 20 години живеат со своите родители и сериозно зависат од нив, не прави земја на емотивно незрели зависни луѓе кои не ја научиле лекцијата за личната одговорност. Тука некаде на твојат став е и Весна Миленковска која што коментираш исто така на страната пак на Зебра, ако чекаш економски можности за самостоен живот, никогаш не ќе заминеш од дома. Каде е поставена таа црвена линија? До кога еден млад човек треба да чека на идеалните економски услови за да почне еден независен самостоен живот, одвоен од своите родители и се разбира одвоен и од нивната финансиска помош?
И веќе се послушам со својот личен пример, значи не со некои општи статистики, штом се вработив, и значи штом ги добив своите први неколку плати, кои што патам не се ништо повисоки од просечните во Македонија, веднаш одлучив да го напуштам домот и да живеам под кире. И да, на почетокот беше тешко, требаше да се откажам од многу работи, но тврдам дека апсолутно не е невозможно и дека Малку помалку хедонизам. да, да. И значи ќе се откажеш од некој комфорт, но добиваш нешто друго што мислам дека е многу поважно во случајот. И оној главен поттик кој што би требал млад човек да го има да се одделе, мислам моментот кога ќе го најде веројатно првото вработување. Но не да очекува некоја кој знае каква плата или кој знае каква сигурност, него да се впушти во ризик и да Барам вработување. да барам вработување, да. И да превземе буквално онака лична одговорност за себе. Затоа што сме многу склони да ја префрламе одговорноста на нашите родители, а така ни општеството, тоест традиционалното семејство ке нас со тенденција да не заштити, да не направи дечиња што е можно подолго. Да. И мислам дека тој круг Заштита. треба да се Зошто е тоа? Заштита. Да не заштита. Дона, имате ли податоци колкав процент од младите луѓе кои што завршуваат со образование, значи со студии надвор од својот роден град, еве на пример нека биде тоа и Скопје, да не одиме понатаму надвор од Македонија, а живеат и се родени во внатрешноста од Македонија, се враќаат во своите родни градови и се одлучуваат да живеат одвоено од своите родители, значи зборуваме за во внатрешноста од Македонија, бидејќи секако не остануваат сите невработени, значи дел од нив успеваат и да се вработат во своите родни места. Така, експлицитно на тоа прашање одговорот го немам. Значи немаме информација колку луѓе сакаат да се вратат, но имаме информација дека од младите, од средношколците во Македонија, 45% сакаат да напуштат земјата за 10 години од сега, значи не само градот, не само семејството, туку земјата комплетно, а 11 мислам проценти дефинитивно сакаат и да го напуштат градот во кој што живеат. Значи тоа се веќе 50% од средношколци, 55 му доаѓа, кои што дефинитивно би го напуштиле домот за да одат во странство или во најмала рака да одат во друг град. Јас се согласувам со Инесо, одговорноста е наша, одговорноста е моја да најдам работа, да бидам самостоен, но мислам дека нема млад човек кој што би ја жртвувал самостојноста и независноста за да остане и да има некој што ќе може да му помогне околу готвење или секојдневни обврски. Мислам дека дури во Македонија не е ни табу да живееш сам, затоа што ние имаме примери на луѓе кои живеат сами, но тоа се примери на луѓе кои што се од друг град и студираат во друг град, и тоа не е табу, тука е потребно и прифатливо. Примери на луѓе кои што се од еден град а работат во друг град, и тоа е исто така прифатливо. И последната категорија мислам дека се примери на луѓе кои што работат доволно платени работи за да може да живеат сами или со цимери или со своите партнери, и нормално останува категоријата на луѓе во брачна заедница или партнерска заедница. Ама не е ова табу. Мислам дека менталитетот не е кочница, туку е кочница што јас како млад човек, откако ќе завршам со формалното образование, статистиките велат дека ми требаат, мислам, 7 до 9 години да најдам мојата прва работа. Како тогаш јас, ако немам можност во, не знам, мојата младост, да не зборуваме како студент или понатака веднаш како дипломиран студент или магистриран човек, да можам да живеам сама, ако ми требаат мене уште бонус од неколку, да речеме да намалиме, дека се 5 години, ама не се, да можам да се издржувам себе си сам финансиски. Инес, кога би располагала со 287 денари дневно, тоа се парите што остануваат од кога еден млад човек со просечна плата у нас, според статистичките податоци, ќе ги подмири трошоците за кирија и режиски трошоци. Како би ги расподелила тие 287 денари за сите останати потреби за да преживееш? Јас повторно ќе речам, значи, со приближно просечна плата, режиски трошоци, кирија со цимери и сето тоа, ми остануваат повеќе од 287 денари, со тоа што да, морам да признам дека си имам откажано многу такви хедонистички, значи, мали уживања, работам и преку викенд како видиш, значи имам некој мал дополнителен Значи имаш извор практично две работи на некој начин. Да, и тоа е напорно.
Тоа е Меѓутоа, визит, колку млади можат да успеат да најдат две работи, некои не успеваат ни една да најдат. Така може да се рече дека ти си еден исклучок во ситуација. Па не би рекла, знаете, ке нас во Македонија сум приметила една голема пребирливост во однос на работењето. Значи, на пример на запад уште од средношколските денови младите се охрабруваат и тоа од страна на своите родители да работат работи, тоа збориме за работи од типот на што знам келнер, помошник во Макдоналдс и слично. Ке нас луѓето, јас не велам дека тоа е погрешно, нели, да си го цениш образованието и она што можеш да го понудиш да очекуваш, нели, некоја повисока позиција, но сметам дека ако веднаш по завршувањето на формалното образование тоа не ти е овозможено, може би треба да се обидеш и со некои работи кои што, еве, нема да ти бидат баш во насока на струката и овона, баш ради тоа, значи за да се осамостоиш и па и да бидеш поспремен за подоцна да се понудиш на пазарот на Кога веќе го спомна Запад, сметаш дека нашите млади луѓе се духовно позависни од родителите, она што моите пријатели на Facebook го нарекуваат непресечена папочна врвца во однос на нивните западњаци? Апсолутно. Западни врсници. Да, апсолутно. Мислам дека ќе нас тоа значи оди со векови наназад таа поврзаност, тоа конзервативно семејство. Еве токму тоа го гледам и на Твитер моментално во UK и во US, не е ништо чудно на 18 години да ти избркаат во наводници од дома, кај нас и на 40 не ги бркаат. И би сакала само што овој податок да го споменам, значи ми беше кажано од луѓе што живееле во Велика Британија и во САД дека младите кои што се над 18 години, кои што живеат со нивните родители, им плаќаат символична кирија. Да. Значи, ке нас тоа го нема, ке нас значи не се уште од средна школа не бара да превземеш никаква одговорност, дури ни во склоп на домот, а не па за нешто повеќе. И тоа развива еден ментален склоп кој што потоа отежнува да се осамостоиш на подоцнежни години. Ќе го искористам прашањето на еден од нашите колеги исто така кој што го постави на нашите социјални профили. Александар Табаковски, кој вели кој млад човек во која било земја од светот има свои пари за да купи стан на 18 години и да се издржува самиот? Ова е многу добро прашање. Мислам, може само да се наврата малку на тоа што Инес го кажа. Мислам дека кај младите во Македонија постои волјата да заминат, да бидат независни, да бидат самостојни, затоа што животот во семејството, во семејна заедница, на моменти може да биде пречка кон твојата приватност, кон твојот друштвен живот, кон таков тип на самостојност и мислам дека тоа младите многу силно го чувствуваат. Дека нема притисоци толку големи да се замине од домот од семејството, ја се служувам, но мислам дека дури и во економијата која гледаме, младите се малку зависни од родителите на таков општествено-економски начин, затоа што ние во земја каде што имаме 32% невработеност, страшно е кога ќе погледнеме дека од тие 480.000 млади во Македонија, од тие што се активни на пазарот на трудот, скоро 50%, мислам дека е нешто помалку од 50%, се невработени. Значи тие млади немаат можност, немаат никаква шанса да заминат од дома. Со што? Со кои средства? Тоа се оние кои што не се студенти, кои што не се средношколци, туку кои што се едноставно на невработени млади луѓе и тие немаат избор. Од друга страна, ако гледаме веќе западните примери, ова беше на интересен текст подамна објавен, не се сеќавам дали Time или Economist, не е ни важно на крај на ден, беше баш за Велика Британија и проблемот што го има земјата, дека младите луѓе се почесто остануваат да живеат дома. И таму они имаат една реченица која што вика Велика Британија станува повеќе медитеранска отколку скандинавска земја. И објаснуваат и велат, од друга страна, медитеранска не значи по менталитет, туку значи дека тоа е склоп на политики и норми кои што се прифатливи во таа земја. Затоа што во една Норвешка, каде што студиите коштаат, не знам, 5 или 6 цифрени суми во евра или долари, ти можеш комплетно сам да си ги платиш студиите и трошоците за стан или студентски дом со заем или стипендија од државата. Значи до толкави суми може да се стипендираат. Кај нас не можеш ниту месечните трошоци да ги покриеш во одредени случаи со стипендиите кои што можеш да ги добиеш. Тука веројатно влегуваат и другите политики, колку се охрабрува примање на млади. Кај нас речиси сите повици почнуваат со да има претходно работно искуство, а младите немаат претходно работно искуство. Тука влегуваат и оние стимули кои што се даваат, значи заеми за студии, заеми за живење и така натака. Значи станува збори за сет на политики кои што охрабруваат една земја да ги поддржи младите за самостоен живот. На запад има дефинитивно повеќе можности. Но ова би сакала сосема накратко да се надоврзам, значи баш околу во 1987 Сплитскиот универзитет правено истражување зошто значи во земји во кои има толкава невработеност
младите воопшто не искачаат да протестираат и значи да бараат промена на тие очигледно штетни економски политики. И заклучокот на таа студија било баш тоа, конзервативната улога на семејството. Да, дека значи младите се навикнати дека некој друг ќе се погрижи за нив, значи секогаш тоа префрлање на одговорност, Ќе ги споделат проблемите. Да, започнува од семејството, после се рефлектира понатамка и на другите инстанции. Значи тоа е еден вид на затворен круг. Менталниот склоп прави можеби да не се избориме за подобри економски прилики и се Инес, така. ако е менталитетот, а не финансиите, како го објаснуваш фактот дека државата моментално спроведува еден проект со кој го поттикнува самостојувањето, купи куќа, купи стан, значи дава финансиска помош, а не прави кампања за промена на свеста. Дали државата е во заблуда каде е причината на проблемот? Па добро, ако се анализира таа кампања, тај не е толку можеби поволна за млади луѓе кои што, значи, тука се работи за некои средностоечки семејства, значи ти требаат во старт некои повисоки примања за да воопшто можеш да збориме за така да. Значи во старт ти требаат, мислам дека на таа кампања баш и таргетот можеби не се толку младите луѓе кои што треба Токму да се млади вработени кои што имаат некакви примања, Да. И сега условите се значително подобрени, значи им даваат значително повеќе финансиски средства. Значи сепак акцентот е на финансиите, а не е на некаква кампања да се промени свеста, каква би се правела кога младите би имале услови, но кога не би сакале да се оцелат. Па добро, тоа е поврзано. Дали може би ни треба на нас всушност кампања насочена за родителите? Да. Дека може би е време да. да ги пуштите вашите деца малку. Но јас тоа го спомнав и во првиот дел од емисијата, дека од аспект на родител, веројатно таков ни е менталитетот и традицијата, се трудиме емотивно да ги држиме сопствените деца блиску до себе колку што е тоа можно. Но не знам, еве можеби на погрешна страна го насочуваме притисокот, значи кон младите наместо кон родителите. Мислам дека приоритет на секој родител е нели неговото дете да биде среќно и исполнато и да му овозможи колку повеќе треба. Веројатно не се ставаат кочници кога ти заминаш да студираш во странство или кога одиш во друг град зашто таму има универзитет или подобар универзитет или факултет. И од друга страна мислам дека притисокот и сваќањата на младите луѓе во Македонија се доволно прогресивни да они можат да се справат со своите семејства и да кажат: мамо, тато, јас имам работа, јас сега заминувам да живеам во странство. Но ние имаме ситуации само на кратко и нас каде што некогаш се случај младиот човек да има поголеми примања од неговото семејство и тој ќе одлучи да живее со семејството само за да може и нив да им помогне, затоа што смета дека е нефер. Ама тоа е пак економски проблем кој што е кочница. Фактот потребата од да најдеш работа, да најдеш можност, исто така влијаат на тоа. И нас постави една многу добра тема, вели она која го спомна дека има поголема апатија и пасивност кај младите во земјите каде што исто така и тие се помалку вработени. Така класиша. Мислам дека пак тоа не се должи само на родителите, туку на целиот сет на едно општество. Како те јакнат како активен граѓанин и образовните институции кои што нели се водени пред се од возрастни веројатно или од родители и институциите кои што работат и колку се младите всушност вклучени во креирањето на политиките во една земја, пошто пак ако ги врзуваме работите ќе приметиме каде што има помала младинска невработеност, има и дури поголем степен на младинско учество во креирање политики, во носење одлуки или во диверзитетен разновиден активизам на улица. Но тоа затоа што тоа општество го формираат луѓе со тој мајндсет, значи тие деца се ученици и слично на луѓе кои што исто имале таков, значи некој мајндсет на заштита на децата. Зборот ми е, тој го пишав и на статусот, какви луѓе такво општество, значи тој се перпетуира тој круг на продолжување на емотивната независност, инаку затоа што спомнам на трешноста, мене тоа ми е интересно, значи луѓето кои што доаѓаат од на трешности, кои што неретко остануваат после студиите во Скопје, имаат многу потешки услови уште во старт, а сепак успеваат, значи да живеат тука сами па подоцна и да формираат тука семејство и слично, значи можеби не повторно, дека можеби не се толкова прашање, да, туку конформизмот, да. Значи дека е можеби поудобно, и јас тоа сум убедена дека е поудобно да бидеш, што е факт, со твоите да знаеш дека нели секогаш имаш некој кој што ќе се погрижи за твојот оброк, за оваа зона, евентуално кога ќе дојдеш при крај на први без пари да се поземиш и така.
Значи, еве, луѓето од натрешноста како тие може да се снајдат и да функционираат тука? Да, ма тука влегуваат и оние примери на аскетски живот и колку си спремен ти да истрпиш. Пошто имаме примери на млади луѓе каде што, не знам, јас имам 3 пријателки кои што живеат сами и тие немаат, рандом пример, но тие например не сакаат многу шеќер и не можат да си го дозволат, едноставно од кафиче да си го земаат шеќерот и тоа е тоа што го користат и таму и онаа појавата на ајварот дома што ти праќаат родителите. И не мислам дека тоа е зависна папочна врвца со родителите поне сакаат да ти направат јадење од домот, колку што е моето дете не може да си дозволи ова и ова, јас сакам да му помогнам на моето дете. И тука влегуваат оние економски тегоби, пошто не е само ти да живееш сам и да не можеш, не знам, со просечна плата ако е 300 евра, ти да земаш и помалку од тоа да прикрпиш режиски трошоци и да можеш да си покриеш кирија, интернет, телефон и вода и струја, и да немаш едноставно ништо повеќе за да екзистираш. Не е веројатно и оној аскетскиот, мислам, животот на лишеност од основните потреби на еден човек е препрека, а тоа е пак препрека од економски карактер повеќе. Јас мислам дека таа борба има младите во западните општества, значи и тие го се усамостуваат, треба да се соочат со многу откажување. И тука е прашањето колку си спремен да го направиш тоа за да добиеш една лична независност. Ке нас мислам дека луѓето не се спремни, пред се поради мајндсетот. Јас мислам дека 50% од младите не се спремни пред се затоа што едноставно немаат никакви шанси да пробаат воопшто, а камоли да го имплементираат тоа. Потешко е ли да се каже на родителите мамо, тато, одам да живеам во друга држава, односно мамо, тато, јас имам стан до вас, тука сум, ама не сакам повеќе да живеам со вас. Па веројатно, Значи, зборувам за оној емотивниот момент на прифаќање на родителите, една таква одлука на нивните деца. веројатно ќе го гледаме на полично ниво какви се перцепциите. Аз верувам дека да, до некаде полесно, бидејќи друга земја, друг град, значи дефинитивно можности за напредок, за едукација на твоето дете, сакаш да овозможиш поширок хоризонт и дека никогаш би имало и двоумици околу тоа, ама зашто си не да се селиш кога еве тука сме, но пак она тезата што застапуваме дека може да се издебатира во рамките на едно семејство и да се донесе договор дека е подобро да имате независни животи каде што едноставно нема да се испреплетуваат секојдневието на младиот човек со тоа на родителите и така натака. Инес Дона, ви благодарам за овие инспиративни размислувања. Се надевам дека беа интересни за нашите гледачи, за сите оние што не следеа на Зебра онлайн МК, како и оние што не следеа на малите, што ќе не следат исто така на малите екрани на Алфа и Ера телевизија. Ви благодариме.